Ние анализиравме целосно второлига Шото Согово. Направивме добар план, тактика, психолошки ги спремавме играчиве и мислам дека триумфот 2-1 не, по мое, значи, не е реален, требаше да биде 3 или 4-1, али второ полувреме Осогово почна нешто подобро. Со измените што ги направивме ние, дојде до резултатот, значи, со картиниот на гол на Бујар Илјази, дојде до точниот резултат да биде 2-1. Сега после долги години Шкендија се враќа, претпоставам дека, нели, малку ќе биде атмосферата да се смири, да прославите, а потоа веќе да се крои ростерот и плановите за втора лига. Значи, за Рачиново е ова денеска е голема историја. После 23 години да се врати во втора лига, значи, пречувството е преголемо. Ние не можеме да чекаме да стигнеме до Арачиново. Значи, таму ќе биде голема фешта и мислам дека заслужуваат и управата, и играчите, и публиката заслужува, и Арачиново, цело Арачиново заслужува нашата екипа, Шкендија Рачиново 77, да биде во втората лига.